Според последните епидемиолошки анализи, во моментов од југоисточниот регион, Дојран е градот кој моментално нема ниту еден заболен од ковид-19. Струмица, од почетокот на пандемијата имало заразени 5723 граѓани, а моментално активни се 280 граѓани. Гевгелија досега имало заразени 2407, а моментално брои 84 заболени од ковид-19, додека пак Радовиш имало 1512, а моментално 86 активни. И Валандово, од почетокот на пандемијата, имало 816 заболени, а сега брои 31 активен случај од вирусот ковид-19. Опфатот со вакцинација со една доза вакцина на полнолетната популација е 47,2%, а со две дози опфатени се 43,6% од граѓаните над 18 години. Според бројот на аплицирани вакцини, 38% од целата популација во нашата земја е вакцинирана, а 35% од популацијата во државата примила две дози вакцина. Во борбата против ковид-19 веќе петти ден е достапна трета доза вакцина против ковид-19 за здравствените работници, граѓаните над 60 години и лицата кои имаат имунокомпромитирана здравствена состојба, а кај кои има поминато 6 месеци од примената ревакцина. Значи, од денеска започнува во Македонија вакцинација со трета доза на Пфајзер. Дали вие би се вакцинирале доколку ви стигне СМС порака преку Мој термин? Да, може. Може, може, само да поминат 6 месеци треба. Оти ја нема на 15-ти га примах втората вакцина. После 6 месеци ќе га питам докторката да видиме што. Јас оти сам имала и антитела, сеа вика многу имаш, оти тешко беше моето, но со кислород, со се, со се. Со грозно, грозно нешто. Би га примала, препорачувам на сите млади. Оти да видите што се случува. А иначе вакцината што викат умирале, тоа не е точно. Имаш симптоми, нормално, вакцина ќе тура деца за, нели, и дитеперни има, гледаме. Па, ако стигне порака преку Мој термин. Ако порака, ќе се вакцинирам. Две сум добијал, ја имам така сум добијал и така. Дали вие би се вакцинирале со трета доза? Од денеска започнува. Би се вакцинирал и трета, ама сега, за сега, ќе видам. Така, информирани сте дека, нели, порака треба да добиете на Мој термин? Да, да, да. Би требало, ако дојде термин, ќе се вакцинирам. Дали вие би се вакцинирале доколку ви стигне СМС порака преку Мој термин? Јас не сум вакциниран уште ни прва. Не сум уште вакциниран. Дали би се вакцинирале? Па не знам, размислувам уште. У фаза на размислување сум уште. Трета доза вакцина може да примат и граѓаните кои се вакцинирале во странство. Тие задолжително на вакциналните пунктови претходно ќе мора да приложат валиден документ од примените две дози вакцина, како би биле евидентирани во националниот систем Мој термин. Трета доза вакцина може да се прими без да се закажува термин, како што е и за првите две дози. Вакцинацијата со трета доза се спроведува на сите вакцинални пунктови во државата, каде во тек е вакцинација и ревакцинација, информираат од Министерството за здравство. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 191.408, бројката на оздравени пациенти е 172.653, на починати е 6668, а бројот на активни случаи изнесува 12.087.